Државата која за свој врвен приоритет го има успехот на младите луѓе, ги има сите предуслови за прогрес. А општествата што ги вреднуваат нивните успеси се општества што гледаат кон идниот подобар свет низ призмата на надежта, љубопитноста и енергијата која младите ја носат со себе. Денес сме собрани токму со таа цел. Да го прославиме достигнувањето на неколкумина наши млади луѓе и да се обидеме барем за момент да ја видиме Република Северна Македонија низ нивната перспектива. Им благодарам на членовите на комисијата за признанието успешни млади кои годинава имаат тешка задача од пријавените исклучително квалитетни кандидати да ги изберат најдобрите. Може би ќе звучи нескромно, но големиот број апликанти зборува дека има надеж за наша подобра иднина. Како припадници на новата генерација македонски интелектуалци, овие млади луѓе се дел од креативното малцинство кое има потенцијал да направи значајни пробиви во своите области. Нивните биографии, трудови, референтни признанија, како и уметнички и општествени ангажмани, сведочат дека секој од нив се фатил во костец со некои од големите прашања на науката, технологијата, уметноста и воопшто општествениот развој. Тие не само што не се плашат да поставуваат тешки прашања, туку имаат доволно храброст, доблест и знаење да предлагаат решенија низ сосема нови перспективи, а со тоа да придонесуваат и за севкупниот развој на својата земја. Младиот поет и есеист Иван Антоновски ни понуди свеж поглед врз книжевното наследство на великаните Блаже Коневски и Горан Стефановски. Доктор Андреј Ристевски пак се бави со машинското учење и вештачката интелигенција, со посебен фокус на така нареченото длабоко учење и невронските мрежи. Доктор Виктор Стојковски е вклучен во глобалната научна дебата за актуелните економски прашања, вклучително и за влијанието и ефектите од пандемијата. Со нас е и доктор Гордана Георгиева, која е специјалист и плоден автор од областа на пластичната и реконструктивна хирургија. Младата и талентирана актерка Наталија Теодосиева веќе ја има освоено и публиката и повеќе награди на театарски и филмски фестивали во земјава и во странство. Афирмирајќи инклузијата, Нина Костовска низ личен пример покажува дека попреченоста не е пречка за успехот, со што ги руши длабоко вкоренетите стереотипи во македонското општество. Меѓу младите таленти годинава се издвои и средношколецот Алексиј Тасич, кој освои голем број златни и сребрени медали и признанија на државни и меѓународни надпревари и олимпијади по математика, физика и хемија. Тука со нас е и најмладиот во оваа група, Македон Димитровски, кој ги восхитува сите со своите надпросечно развиени академски вештини и меморија за што има добиено бројни награди. Почитувани присутни, овие успешни млади луѓе се позитивен пример за нивните врсници, но и за генерациите што допрва доаѓаат. Нивниот пат до успехот не е ни малку лесен, бидејќи бара време и посветеност во континуитет. И затоа од државата мора да бидат соодветно наградени и вреднувани. Имено токму тоа е и главната цел на признанието успешни млади, да ја поттикне научната, истражувачката и креативната работа на младите. Но со ова признание сакаме да постигнеме уште нешто, не помалку вредно, а тоа е да го намалиме иселувањето на младите и образовани луѓе. Еден од нашите најголеми предизвици е незавидната состојба во која со децении се наоѓа образованието и науката во Северна Македонија. Честите реформи во образованието и минималните вложувања во истражувањето и развојот резултираа со ниски резултати на многу евалуации во меѓународни рамки. Никогаш нема да дознаеме колку надарени ученици и студенти биле испуштени или превидени од нашиот образовен систем, или колку млади образовани луѓе имаат заминато во развиените земји, каде што нивниот талент и труд се единствениот критериум за личен успех и кариерно напредување. Почитувани, верувам дека во секој млад човек постои некаков творечки потенцијал. Смислата на постоењето на образовниот систем е да ги препознае, поддржи и насочи младите луѓе да го пронајдат своето вистинско место во општеството и да просперираат понатаму низ животот. Но за тоа е потребно современо и квалитетно образование и развиена култура на инзворедност во македонското општество. Институциите на државата не смеат да си дозволат да испуштат од рака вакви ретки таленти. Просто државата мора да им овозможи еднакви можности на сите да напредуваат
и да ги препознава и наградува најуспешните меѓу нив. Само така ќе можеме да ја вратиме довербата кај младите дека можат да успеат и тука, во нивната татковина, со својот талент, со својот вложен труд и постигнати резултати. На наградените кандидати им честитам, им благодарам што со нивниот успех придонесуваат кон успехот и на Република Северна Македонија. Благодарам.